Од Управата за хидрометеоролошки работи на Република Македонија за овој викенд најавуваат промена на временските прилики. Имено уште денес ќе се задржи претежно сончево и топло време, а утре попладне и во вечерните часови ќе има зголемена облачност. На повеќе места во земјава ќе има услови за краткотраен пороен дожд и појава на ретки грмежи. Во ноќните часови се очекува врнежите да престанат. Утринската температура ќе се движи од 2 до 8 степени, а дневната од 20 до 23 степени. Позначителен влажен бран од север ќе помине преку нашата земја во недела, почнувајќи од пладне па се до ноќните часови кон понеделник и ќе биде проследен со локален пороен дожд и грмежи. Наместа се очекува да наврнат околу 20 литри на метар квадратен дожд. Од недела навечер ќе почне да дува повремено засилен северен ветер. Утре претходно ќе се задржи сончево и топло време со попладни во вечерните часови ќе има зголемување на облачноста и на повеќе места ќе има краткотраен пораен дожд и услови за ретки грмежи. Во ноќните часови грмежите ќе престанат. Утринската температура во Полошкиот регион ќе се спушти до 7, а дневната ќе достигне до 23 степени. Позначителна промена на времето ќе настапи од недела попладне и во вечерните часови, кога преку нашата земја ќе помине нов влажен бран од север. Овој бран ќе биде проследен со поројни грмежи од дожд и грмежи, особено во западните и крајни источни делови од земјата. Наместо се очекува да наврнат на 25 литри на метар квадратен дожд. Од недела навечер ќе почне да дува засилен северен ветер кој ќе проложи во понеделник, предизвикувајќи опаѓање на температурата за 5 до 6 степени во споредба со утрешната. Во понеделник попладне ќе настапи разведрување, а ќе дува умерен до засилен ветер од северен правец. Утринската температура во текови околината ќе биде според облачност и ветерот ќе уште релативно висока, ќе се спушти некаде до околу 6 степени, а дневната ќе достигне до 16 степени. Најавените врнежи од дожд во текот на викендот ќе ублажат состојбата со сушата, која сериозно им се заканува на есенските посеви, се вели во агрометеоролошката прогноза на Управата за хидрометеоролошки работи на Република Македонија. Периодов влага во почвата нема, освен во подлабоките слоеви. Промената на времето ќе придонесе и за опаѓање на дневните температури во текот на наредната недела, кои нема да поминат на 20 степени, што ќе овозможи врнежите да се искористат подобро, односно за растворање на азотните минерални ѓубрива, фрлени како второ прихранување на посевите.